веќе сме во завршна фаза на подготовки за објавување на околу 10.000 хектари државно земјоделско земјиште, и тоа за категорија на лица што имаат потреба од земјиште до 3 хектари и категорија на лица, односно компании, што имаат потреба за државно земјиште на 3 хектари. Така што ова операција треба се заврши брзо во владините, во владините процедури. До 3 хектари е обично за оние кои што сакаат да имаат помал бизнес и кои што и најчесто е во рамките на селскиот тата, а на 3 хектари е во рамките на практично во рамките на посериозен бизнес кој што е дел од инвестирање на компанија и така натаму. Оние што ќе имаат над 3 хектари, практично ќе имаат и обврски дополнителни да направат одредени инвестиции. Значи, не само што ќе го земат земјиштето, туку ќе треба да направат и по-конкретни инвестиции.